По најавите од соседството и дел од виничките пчелари веќе размислуваат за повисока цена на медот, но не се сигурни колку иста да ќе се почитува од големите производители. На мало медот во виница се купува од 250 денари за килограм или 230 ако се минусираат трошоците околу теглата и другите давачки кои ги носи одгледувањето на пчелната кошница. До сега 250, малите 150. Не е добра таа цена за това што теглата ти е само 20 денара. Меда ми спадне 230, а овие тегли собира по тило и 300 грама. Оние кои продаваат тегла по тегла, очекувано бараат и повисока цена. Па 300 прилично е. Па иде некако. Мислам дека ќе се трудиме да ја задржиме цената колку што е можно да биде 250 денари, но ако продолжат растот на цените, мора и ние да ја покачаме бидејќи работиме со загуба. Ке нас се должи на ниската цена благодарејќи на субвенциите што ни ги дава државата, така да ние покриваме делот од трошоците. 300 денари. Моментално реална цена толку треба да биде. Но за оние кои купуваат, медот е скапа храна. Денес сите брзаат да пазарат за зимница. Мед месечно или во два месеца по една тегла. А по потреба за внучињата, секој сабале се јади. Спрема джево, како има, тога и се купува. Иначе, за скап не е скап медо. То, за тоа што е лековит. Са, оно са и високи, ама па према тешкотите, тешко се искарува, тешко се производи. Во целата година и тоа по една лажичка секој сабале, редовно, да. Големите ја создаваат и нелојалната конкуренција. Оние со повеќе од 100-200 пчели категорично ја застапуваат цената од 200 денари или откуп на големо кој паѓа и до 150 денари. Минатата година донесовме став да не се намалува цената од 250 денари на мало и 180 денари на големо, а најголемите пчелари од Виница тоа не го почитуваат и понатаму продаваат под 200 денари и 150 денари на големо. Според пчеларите со кои разговаравме, сушата различно ги редуцираше приносите, некои позадоволни од реколтата, некои помалку. Просек према сите по 45 тила сме извадили, просек. Па оваа година може спрема условите што беа, може да сме задоволни. Едино е што во низинскиот дел немаше воопшто мед, пчелите собраа колку за нив, а додека во планинскиот дел, планинскиот мед имаше просечно, значи околу 20 кила по кошница производна кошница мед. Има некои до 50 кила дават, некои до 30, зависи према семејството. Во Сдруженијето Матица се уште без официјален став околу дефинирање на цената на медот. Мојот личен став е 300 денари за килограм мед, дека е реална цена во периодот кога поскапе се сите намерници. Ако се договориме да зголемиме цената на 300 денари, очекувам дека големите пчелари понатаму ќе го продаваат медот по 200 денари. Со тоа уште на нив погрема ќе им се зголеми продажбата, а ние со помала продажба секако ќе видиме. Пчеларите во Виница, кои ги има повеќе од 100, ги немат пријавено количините од овогодишното производство. Според председателот Дончев, се движат од 15 до 20 килограми по кошница. Заинтересирани откупувачи има, но за цена од 150 денари на големо. Според него неприфатлива, но дел од производителите веќе ги направиле и првите договори.